И тука сме и на вториот дел од вежбите за идно време. Идното време знаете дека се дели на тип 1 и тип 2, како и футуристично сегашно време. Овие вежби се поврзани со предавањето за идно време во германскиот јазик, поточно вториот дел. Можеме да започнеме и да прочитаме некои примери. Како што кажавме, имаме футуристично сегашно време, идно време тип 1 и тип 2. Во минатото видео вежбавме за првите два делови, сега ни останува уште Futur 2. Futur 2, Erzählsätze, или расказни реченици во идно време тип 2. Имаме околу десетина примери. Sie wird die E-Mails beantwortet haben. Таа ќе одговореше на е-поштата. Bis Montag wird er den Vertrag unterschrieben haben. До понеделник тој ќе го потпише договорот. Ihr werdet das Haus sauber gemacht haben. Вие ќе ја имавте направено куќата чиста. Er wird die Schulden zurückgezahlt haben. Тој ќе го врател долгот. Одиме понатаму. Wir werden das neue Geschäft eröffnet haben. Ние ќе ја отворевме новата продавница. Ich werde die Versicherung abgebrochen haben. Јас ќе го прекинев осигурувањето. Meine Eltern werden den Garten gepflanzt haben. Моите родители ќе ја засадеа градината. Er wird in der Schwimmbad geschwommen sein. Тој ќе пливаше во базенот. Bis zum diesen Zeitpunkt werden wir bereits eine Weltreise unternommen haben. До ова време веќе ќе имавме едно патување околу светот. Ihr werdet sicher über der Prüfung gestresst sein. Тие сигурно ќе беа под стрес за испитот. Тоа беше за расказни реченици во идно време тип 2, сега имаме расказни реченици со негација. Прв пример: Sie werden das Buch nicht gelesen haben, bevor es publik wird. Вие нема книгата да ја прочитавте пред да биде објавена. Ich werde das Konzert nicht besucht haben, wenn es zu Ende ist. Јас немаше концертот да го посетам кога е при крај. Трет пример: Wir werden nicht gegessen haben, bevor die Gäste ankommen. Ние немаше да јадеме пред гостите да дојдат. Du wirst nicht mit dem Flugzeug gereist sein. Ти немаше со авион да леташ. Sie werden die Arbeit nicht erledigt haben, bevor der Chef zurückkommt. Вие немаше да ја завршите работата пред шефот да се врати. Er wird nicht nach Hause gegangen sein, wenn die Party endet. Тој немаше да си отиде дома кога забавата завршува. Wir werden nicht geschlafen haben, bevor der Wecker klingelt. Ние немаше да заспиеме пред будилникот да ѕвони. Sie werden nicht mit dem Studium begonnen haben. Вие немаше со студиите да завршите. Ich werde nie nach Australien gereist sein. Јас никогаш немаше да патувам за Австралија. Или кон Австралија. Das Schiff wird nicht gesunken sein. Бродот немаше да потоне. Третиот дел за овие вежби ни е Futur 2 Fragesätze или прашални реченици во идно време тип 2. Ќе опфатиме од сите типови, и тоа од Ja-Nein-Fragen, W-Frage и Welche-Frage. Werden wir den Zug genommen haben, bevor er abfährt? Ќе го фатевме ли ние возот пред да тргне? Wirst du das Geschenk bekommen haben? Ќе го добиеше ли ти подарокот? Wird er die Reparatur durchgeführt haben? Дали тој ќе завршеше со поправките? Wo werden Sie das Konzert besucht haben? Каде ќе го посетевте вие концертот? Одиме понатаму. Mit wem wirst du am Ende gesprochen haben? Со кој ќе зборуваше ти на крајот? Wohin wirst du gereist sein, bevor du zurückkommst? Кон каде ќе патуваше пред да се вратиш? Wie lange werdet ihr die Sprache gelernt haben? Колку долго вие ќе го учевте јазикот? Wieso werden wir die Entscheidung getroffen haben? Како тоа ние ќе ја погодевме одлуката? Wie werden wir die Reise geplant haben, bevor wir den Urlaub antreten? Како ние ќе го испланиравме патувањето пред да тргнеме на одмор? Welche Pläne werden Sie gemacht haben? Кои планови вие ќе ги направевте? И четвртиот дел и последен за ова видео е Vorgangspassiv in Futur 2, или пасив на процес во идно време тип 2. Die Straße wird gestreut worden sein. Улицата ќе се исшкртала. Втор пример, die Daten werden gesichert worden sein. Податоците ќе се осигурале. Die Tickets werden gebucht worden sein. Билетите ќе се резервирале. Die Wohnung wird vermietet worden sein. Станот ќе се изнајмел. Одиме со нови примери. Das Haus wird renoviert worden sein, wenn wir zurückkommen. Куќата ќе се реновираше кога ние ќе се вратевме. Die Straße wird repariert worden sein, bevor die Bauarbeiter Feierabend machen. Патот ќе се санирал пред работниците да завршат со работата. Die Bücher werden sortiert worden sein. Книгите ќе биделе подредени. Das Essen wird gekocht worden sein, wenn die Gäste ankommen. Јадењето ќе се зготвело кога гостите ќе пристигнат. Die Fenster werden geputzt worden sein, bevor die Sonne untergeht. Прозорците ќе се исчистеле пред сонцето да зајде. Уште еден пример. Die Pläne werden genehmigt worden sein, bevor das Projekt startet. Плановите ќе се одобреле пред проектот да започне. Тоа беше и за пасив во идно време тип 2. За крај ќе направиме вежба во која ќе треба вие да формирате реченици од типот на расказна, расказна реченица со негација, прашална реченица и пасивна реченица. Дали сте готови? Првата реченица: Wir werden unsere Träume ausgefüllt haben. Ние ќе ги исполневме нашите соништа. Реченицата со негација правилно би била вака: Wir werden das Spiel nicht gesehen haben. Ние нема да ја гледавме играта. Прашалната реченица: Welche Bücher werden sie gelesen haben? Кои книги тие ќе ги прочитале? И како пасив: Die Pflanze werden gegossen worden sein. Растенијата ќе се наводнувале. Тоа беше сѐ за денес. Се надеваме дека и видеата за B1 вежбите ви се допаѓаат. Не заборавајте да не следите на Инстаграм и Фејсбук, како и да кликнете subscribe на каналот на YouTube. Ако имате нешто нејасно, слободно пишете во коментар или пишете ни на Инстаграм. Се гледаме во следното видео.